уметноста и културата, и това, за да не умреме от премногу вистина. Ние, драги сограѓани и сограѓанки, денес во овие мрачни времиња во кои живееме, во кои се бориме и честопати талкаме, како да умираме полека, бавно и слушувачки од премногу вистина, од една единствена вистина. Оваа вистина, пријатели, е фабрикуваната вистина што ни ја сервира културата на железната рака на партијата. Вистината која ни редува да се гледаме на еден и единствен начин, да размислуваме со стерилните мапи на етнонационал-културната вистина на властодржците, да чекориме кон светот по една насилна истапка на патека, да доживуваме, да чествуваме со еден загушувачки и банален нервен систем. Вистината на владеачкото параноидно лудило, пријатели, продуцира култура на мртвило, на сенки, на камења, на лоша бронза. Оваа зомби култура го јаде нашето живо месо, нашите тела и нашиот живот. Оваа култура што ни ја продаваат додека не крадат, не е култура која извира од животот, не извира од нашите проживеани социјални искуства, од нашето секојдневие, од нашето играње со градот. Вештачката култура на режимот фабрикува минато, кој го брише нашето проживеано минато, нашите спомени. Оваа култура ги фасадира нашите траги врз градот, нашите чекори по улиците, нашите љубови низ градските сокаци и паркови. Оваа култура е стерилна, фантомска култура. Таа не сака да слушне како дишат, како се смеат, како зборуваат, како се поздравуваат луѓето. Оваа култура ги закопува спомените на солидарноста и на градењето на модерноста со кои се гордеевме и на кои со топлина во душа се уште скришом се присетуваме. И тогаш кога велат, драги пријатели, дека градат историја, дека го комеморираат нашето заедничко минато, не заборавајте, тоа се лаги на оваа паланечка култура. Култовите на паланечкава квази култура се потврдува. Единственото што го потврдува е дека тие го сакаат минатото единствено за да го потврдат својот идеолошки монопол над сегашноста. И токму поради тоа тие не го сакаат нити минатото, нити историјата. Тоа е, драги мои пријатели, параноята на паланечкиот културен крт. Тоа е дувлото од кое не можат да видат никаква иднина, никаква светлина. Ова божемно почитување на хероите на минатото е само слика на паланечкото самобендисано почитување на самите себе, алчно и себично. Овој паланечки крт не ги признава мртвите, бидејќи смета дека е надсмртен, надвремен и надграничен. Бидејќи не гледа никаква иднина, ни ја одзема иднината. Ајде да изградиме повторно култура, да создаваме уметност која ќе говори и ќе го рефлектира секојдневниот живот на човекот, која ќе извира од крв и месо. Ајде да создаваме култура која ќе биде слика на животот, но слика која ќе ги представува сите противречности, сите динамики, суровости, неправди, нееднаквости во животот, а со цел да ни отвори поинакви и можни светови, поправен други светови. Ајде да се избориме за култура која ќе научи дека можеме да бидеме поинакви, дека животот врие со можности кои ја надминуваат парализирачката логика на затворот на овде и сега. Ајде да му ја вратиме културата на животот, на нашата реална и материјална социјалност, затоа што таму врие промената, драги пријатели. И кога зборуваме, кога мислиме на уметност и култура, пријатели, мислиме на критика, на пракса, на действување кое стреми да ги соголи на силните механизми на моќта и со тоа да ни отвори можности за трансформација. Таа култура, пријатели, како да ја губиме полека.
Се почесто сведочиме промоција и поддршка на уметност која подсетува на грозоморните соучешниства на уметноста во историските тоталитарни искуства, на искуствата на контрола на уметноста по државното кормило. Наместо врисок во сеприсутниот ком на пропагандната машинерија, уметноста ни станува хор за рефрените на власта. Ајде да се избориме за култура и уметност кои ќе бидат критика, кои ќе му нанесат криза и ќе го изводат од колосек нормативниот свет кој ни го наметнаа. Овој поредок кој тврди дека е неуништив и зададен еднаш за секогаш. Ајде да се бориме за уметност и култура кои ќе му нанесат шок на доминантниот политички режим, на навиките на сетилата, на начините на кои чувствуваме, како ни се контролирани механизмите на гледање, на слушање, на замислување, на социјалните позиции во кои не приклештија. Ајде да ја вратиме уметност и културата кои ќе ни овозможат да му се смееме на ова лудило и вистина на власта. Ајде да создадеме уметност која ќе не разгневи пред сликите на страдање и неправда, која ќе не расплаче пред зборот на страдање во сегашноста. Наместо на сентименталниве слики кои ни ги продаваат фабрикуваниве слики од минатото, ајде да создаваме повторно култура, да се создаваме и ние одново поинаку. Културата која го крпи овој франкештајновски идентитет, драги пријатели и пријателки, да не дозволиме да не залажуваат, не гради споменици на идентитетот. Ова се споменици на тоталитарниот идентитет кој не познава разлика, кој ја грази другоста. Оваа култура не гледа ништо освен самата себе си. Оваа култура не познава надвор. Затворена во своето лудило, оваа култура хомогенизира и ја поништува можноста да гледаме плуралност од култури, мноштво од идентитети, многубројност од начини на живеење и системи на верувања. Свртени кон минатото се скаменивме, пријатели. Копајки по корените се заплеткавме во корени, заборавивме како е да се живее над земја во отвореното. Наместо културната историја да биде знак за промената во времето, знак за промените на идентитетот и неговата отвореност кон културните разлики, ние станавме заробеници на вештачки и наметнат идентитет. Ова се споменици на стравот, пријатели. Овие споменици го прават граѓанинот мавечок, ништожен. Не само затоа што ги изградија со последната корка леб, насилно земена од семената трпеза, туку затоа што нивната функција е секогаш да ни покажат, секој ден кога ќе пройдеме низ площадов за да ги платиме сметките во банка, дека нашите животи сега и овде се минорни и безвредни пред мермерната величина на овие мегаломански фантоми од минатото. И така, во страх, сакаат да ни кажат да заборавиме на нашата сегашност, онаа која ни ја закопуваат, да ја заборавиме и нашата иднина, онаа која ни ја помрачуваат, да се тешиме со илузиите на божемната величина на нашето божемско минато. Наместо да воздигнува, да воздишува, да култивира, да негува, огледува, развива, како што културата и прави, оваа мегаломанска параноидна култура снижува, понижува, подчинува и нуди лажна утеха. Ајде, мои сограѓани и сограѓанки, да создадеме повторно култура во множина, да создадеме простор во кој ќе дишат, ќе се почитуваат и негуваат различните култури, различните идентитети. Ајде да зачекориме врз главата на етнонационалната култура. Ајде да гледаме на културното наследство како на место на диалог и размена, на промена, на развој. Ајде да создаваме културни институции кои ќе понудат култура која не е сенка на национализмот. Културни институции
bojke otvora prostor. Prostor za културите и идентитетите на другите етнички групи, на другите социални класи и групи, на младите, на алтернативните, на малцинствата, култури на разликите. Наместо удар на силите на животот во сето негово цутење, наместо насилството на убавината на животот која отвара мноштво видици, ние, драги, го трпиме насилството на узурпаторскиот монопол на едната божемски голема вистина, насилството врз креативните сили на нашите животи. Големата вистина на фабрикуваната традиција ни го заморува погледот кој ден со досадната светлина на кичестиот кеј и дизнилендските фонтани. Ни ги оттупува мозоците со програмите на медиумските послушници. Ги истоштува нашите тела кога шетаме низ градските улици. Ни ја одзема меморијата, ни ги одзема друштвата, пријателите, ни ја одзема можноста да се собереме и да дискутираме, да мислиме заеднички, да создаваме. Затоа што ни го одземаат јавниот простор, нашиот простор, заедничката арена на нашето постоење како граѓани. Оваа вистина на културата што ни е наметна, што не окупира сите нас и не држи како заложници, ја зачинува сршта на тоталитарната логика овде и сега. Ајде да се избориме за нашето човечко право на култура, на уметност. Ајде да се избориме за можноста да изговориме повеќе вистини, да гледаме различни нешта, да чувствуваме на многу начини, да му придаваме различно значење на животот, да ја читаме историјата со различни очи. Ајде да се избориме за еднички, за култура која ќе ја прокоси и ќе ја подрие оваа единствена вистина. Ајде, драги, да се бориме за нашиот живот и животот на нашите сограѓани. Ви благодарам.